На истокот се вози брзо и неодговорно. Првите осум месеци од годинава на патиштата во регионот се случиле 448 сообраќајни незгоди, или во просек по две дневно. Во нив со повреди завршиле 221 лице, а направена е материјална штета од над 10 милиони денари. Но дел од овие несреќи биле кобни за 20 животи на граѓани од истокот. Последните две жртви се во одделни сообраќајки кои вчера се случија на патот Виница-Македонска Каменица. Оваа статистика е поразителна, зашто бројот на сообраќајки и жртви во споредба со истиот период лани е во пораст. Бројот на сообраќајните незгоди е поголем за 34 случаи во однос на истиот период лани, но загрижува тоа што во овој период е зголемен бројот на сообраќајни несреќи со најтешки последици, односно со загинати лица, бидејќи досега годинава на овдешниве патишта и улици животот трагично го загубиле 18 лица, наспроти шест минатата година. Причините за несреќите и понатаму во најголем дел се во човечкиот фактор. Најчести причини за нив се неправилното вршење дејствие, неприлагодената брзина според условите на патот, односно пребрзо возење, како и недавање предимство. Особено опасно е возењето по влажни коловози, период кога треба, а не се внимава повеќе од вообичаено. Младите не пазат, возат побрзо, а дождот кали, лизга се. Дожд кога паѓа, да, треба да се води внимателно, бидејќи се слизга. По патот е друг, на друг начин. Значи, треба основно да се внимава. Друго, млади возачи брзо возат, лоши патишта и сообраќајки колку сакаш. Сево ова значи дека апелите упатени од надлежните институции тешко стигнуваат до возачите. Доколку продолжи оваа негативна тенденција, многу веројатно е дека по ланската лоша сообраќајна година ова ќе биде катастрофална.